Тапета е. Е, колку е хубава тази плава боја, като Черното море, дека нас в Българија. Черно море, Црно море, Мавро море. Егејско море, ево. Атина море, остров има, све има, не? Добро, вие имате, всичко е дека вас море. Аз знам това, ама... Знае, знае. Зошто ме викна, рек, кажи, ајде сега тука нема време, а има игра табла, ме чека другари таму, кажи, брзо. Види, колега, ние направихме всичко за визите што воведохме се. Всичко като ни казахте, направихме всичко. И пак голям проблем се ствара тоа со визите. Па тоа... Амбасада бугарско? Да. Многу голем проблем. Абе, кол центар направихме. Направихме да се упишуваат, направихме да документи да донесуваат, сликичка, всичко што требаше, всичко направихме. И уште има гузва. Мора, направихме и рекохме кој иска државјанство, у друга опашка и сега две опашки, уште поголем проблем. За државјанство. Абе, за државјанство. Ти си гуштер, у Европа гуштер. Треба прелези малку обука. Ние сме џомба, не знаеш што све за Скопје тука. Сака да иде на море. Ама вас ви е лесно, ние со македонците сме многу блиски, ние сме същата топка, така, со едно тркавало на половин поделена. Не Скопје, не македонци. Историја, ајде нема, вие немате историја, но ние што све не направивме да се намали гузва. Не бе, сака море, дај му слики, дај му ова, дај му бриз му даде, склека да прави. Не бе, сака да иде за Грцка и тоа, не знам што да прави. Вие све направи, има. Абе, всичкото, всичкото и не знам. Обркахме се, искрено ти кажам, обркахме се. Има. И се најважно, не знам што да правам. Ами ше ме сменат. Има една тајна, ја ќе ти ја кажам, тоа да се уведе, ние го чувавме, ама после више нема со ова кол, фон на телефон и не го правим. Да го направиш. Колега, за векове ще ти биде благодарен. Е, ќе ми ти кажам, само немој дека јас сум кажал, не? Колега. Дојде ти шепнем. Вие ќе уведете таму, ќе си земете една соба, баска у собата и... Ти транзит си? Не. Аха. Фигурата тука скапав цел ден. Ало. Еве бе, пред тука сум пред бугарска амбасада, ама гужва е, хаос, редици огромни. Имаат некоја нова процедура, не знам таму. Нова процедура и се чека, окапав. Ќе видим. Може и 6. Аман, бе. Извини, малце. Абе, дечко, за застани уред, не сме малоумни, мислам се ти. Седи тука, ајде, после мене си, сега дојде, сакаш одма, почекај малце, немој да... Добро, шо е вака гужва, бе, батка? Шо е работа? Што е? Гужва, си чекаат за виза, секој си има проблеми, знаеш како е, мора да путуваш. Шо си чекаат за виза, некој брза тоа процедура, нели кажаа за побрзо да се, шо е, пали по 200 души, бе? Се јавуваш по телефона, бе, ете си има, овој студентска, оној сакал светло да купи, оној микрофони за овој да земат. Што, кој што сака нека бре, овој на скијање ќе иде, некој од агенција со поише пасоши, се тоа е. Тоа ти е, бе, дечко, ако си од сабајле. Батка, бе, шо од сабајле? Па човек не влегол, шо е работа? Тројца влегоа од сабајле, ти сега дојде, чекај, одма сакаш си има, а имаш ти све документи, ти, јас сум за... Абе, имам све документи, шо? Имаш слики две. Имам, бе, имам. Бизнис, имам, асоцијација, тоа све, бриз, писмо, имам, бриз, здравствена легитимација, све имаш. Имам документи, ама шо гужва, бе? А вазелин имаш? Зашо вазелин? Не знам, од денеска е таа новата процедура што е за Каква процедура? За чекање. Тука може малце се задржаваат, ама добро. Не знаеш ти? Не. А, уведоа тука има една соба со тој црнецот што има, со црнец. Каков црнец, бе? Таму му ги даеш документите, тука вазелинот ти треба, се напупуеш и црнецов еднашка и... Али од еднашка не се стануело овакво, педа. Црнец влагаш и нутра те плеска, вие сте ненормални, бе. Абе, добро, зато ти вади си годишна што има везе, не мора секој ден да правиш, извади си годишна. Каков црнец, бе? Имате ли мозок вие, бе, црнец, бе? Па добро, бе, ја треба да идам у Бугарија, они што, ја си чекам. И ќе влезеш унатре да те плесне и за виза, а? Абе, де се прави ти као да не, шо ти, да не си извадил виза, ти прв пат да не путуваш у странство. Вака шетан ми делуваш, ај, заостарати тука, од ова, не сте виделе ништо ни на интернет, ни. Што зборите, бе, вие, бе? Абе, ајде, молим ти се, што? Што зборите, вие сте ненормални, ве чекаат сите, сите чекате кај црнецот да влезете таму да ве плеска, будали. Имате ли вие? Дај бе, викни го тој. Кој е тој, бе? Ај, викни го, викни го, нека дое. Дечки, чекај. Немој преку реца. Не, нема проблем. Само да прашам нешто, нема, не си идете, ќе се вратам. Само да прашам, само да прашам. Какво искаш, бе, ти? Ова се луѓе, ова не е стока, бе. Овие имаат достојанство. Капавме 5 сата, чекаме 6. Ја там на опашката. Па какво искате вие? Па има си процедура, бе. Ние сме држава, бе. Ама нема смисла, Европа, бе, сега, пази, тука има бизнисмени, има студенти, луѓе окапани, по 10 сата чекаме, па дајте малку поажурно ова. Е, па има си процедура, всичките документи ще ги сложиш в собата, дека Джек Блекмен и готова работа. Дај малце да убрзаме процедура, бе, луѓе, нема смисла. Е, какво, бе, да направим, какво да направим? Што искаш? Па, дајте уште еден црнец, бе. У два реда ќе се поделиме за побрзо да иде. Мислам, дајте малку поинвентивни. К15!